Се наоѓаме во селото Небрегово, во родната куќа на нашиот великан, кодификаторот на современиот македонски јазик Блаже Конески. Овој спомен дом што го гледате позади мене, неговата родна куќа, е реконструирана комплетно и пуштена во употреба на 1 август 2005 година. Од тогаш па се до денес, илјадници посетители од Македонија и од странство ја посетиле оваа куќа. Голем број на професори, студенти, македонисти, слависти од целиот свет доаѓаат тука и одржуваат различни настани и манифестации. Од 2005 година оваа куќа е во владение и управување на Заводот и музеј Прилеп. Многу повеќе за неа, за тоа што се наоѓа во спомен домот и за незината историја и значење, ќе ни раскаже Горан Цветковски, етнолог во Заводот и музеј Прилеп. Ајде да погледнеме што се има во овој значаен објект за нашата држава. Блаже Конески живеел тука до својата 7-годишна возраст, односно до завршувањето на првото одделение во основното училиште во селото Небрегово. После тоа се селат со семејството во Прилеп. Куќата го задржува автентичниот изглед и распоред на просториите како што биле во минатото. Ова е првата просторија, односно ходникот од долниот спрат на овој спомен дом, што не пречекува. Тука можеме пред се да ја забележиме бистата на Конески, која што не пречекува, и имаме голем број фотографии од минатото, а оно што паѓа во очи е оваа фотографија за тоа како изгледала куќата пред 2005 година да биде пуштена во употреба. Вака изгледала куќата пред 2005 со крижа на владата на Република Македонија, Завод и музеј Прилеп. На 1 август 2005 година возобновена во овој габарит во кој сега го имаме и пуштена во употреба за посетителите. Овде ги гледаме 3 простори, од кои едниот е ходник во кој се прикажани предмети за нивниот живот кој ги користеле се. Прикажана и е куќната слава Свети Никола. Кроз слики се покажано неговото семејство, мајка, татко, баба, сестри и учениците со кои учел во првото одделение во ова село. Блаже Конески учел во селото Небрегово до прво до 1928 година. Потоа, после 28 година, неговиот татко со село семејство заминува во Прилеп и од во Прилеп го завршува основното за образование. Со завршување на основното образование заминува во Крагуевац, завршува гимназија. По завршувањето на гимназијата оди во Белград, запишувајќи се на медицински факултет, не завршувајќи го првиот семестар, по иницијатива на многу македонски интелектуалци во Белград, се откажува медицински факултет, се запишува на филолошки факултет. Желбата за јазикот, изучување на јазикот, изучување на македонскиот јазик била поголема од тите други негови афинитети. Негов идеен творец во сето негово дело е познатиот и најголемиот македонски природбеник Крсте Петков Мисирков. На првиот спрат од куќата посетителите може да погледнат како изгледала една кујна или соба каде што се подготвувала и конзумирала храната. Автентична стара македонска соба. Соба македонска, селска соба во која прикажани се предметите за обедување, за храна, предмети во кои се приготвувала храната, предмети во кои се чувале течностите и огниште на кое се подготвувала храната. Овие се предмети или експонати каде се чувало храната, житото, виното, ракијата, водата и така натаму и така натаму. Да го доловиме начинот на кој семејството Конески живеело и просперирало во овој дом. Другата просторија што е една остава, наречена остава, во која семејството работело. Имаме 2 мелници, една мелница рачна за царевка, за пченка, и натре има една друга мелница, тоа е за рачно за жито. Семејството Конески е едно од поимошните семејства во ово село. Во влезот во неговата куќа имало фурна во која печеле леб дел од целаните и јаве можете да видите една штица на која го носеле лебот разместен на овој тарун и со оваа фурнажиска лопата
се носел лебо. А овде, овие се наречени нојкви, го чувале брашното за размесување на сите месени производи. Ова се Ова е тарун, ова е фурначиска лопата. фурначиска лопата со која што се Со која го ставал ваделе го со место. лебот во фурната. Втората просторија е онаа соба за дневен престој и одмор. Другата просторија на првиот спрат е соба за дневен престој во кој семејството Конецки или дел од семејството Конецки го поминало одморот, дневниот одмор, доаѓајќи од полето, од носењето на стоката, од полето и така натаму. Еве можете да видите како овој дневен простор е осмислен со еден пампур, со столчина, со една колевка во која автентична колевка во која децата ги одгледувала баба му, мајка му и татко. И еден отоман, тогаш најраспространет мебел во кој седеле цело семејство собрани. Овде се плетеле разни приказни од животот, приказни за животни, приказни од разни други настани, па и песни се пееле и од тогаш Блаже Конецки е почнат со своите иницијативи и инспирации ги добивал од ова место, од ова село. Рековте дека се едни од побогатите семејства тука во селото Небрегово. Дали се знаат корените на Блаже Конецки, од каде потекнуваат, од каде дошле неговите тука, токму во Небрегово? Па, јас како задолжено лице на овој дом имав прилика да со негови потомци разговарам. Нивните корени потекнуваат од Реканскиот крај. Имале како поимошно семејство неколку конаци во тој дел, меѓутоа 17-18 век напаѓани од арнаутите во палени многу долго време, тие бегаат од тие села и еве патот ги донесол во ова село, мирен дел на Пелагонија, во која го продолжили својот живот. На вториот спрат од куќата е инспиративниот чардак, од каде што се има прекрасен поглед на цела Пелагонија, како и две простории, од кои што едната е комплетно пренесена од куќата на Конецки од Скопје. Се наоѓаме на вториот прат во овој спомен дом, во кој сместена една касела и дел од диплите, меѓутоа големината на овој дом е дава овој чардак, од каде што се извира некој го преголем убав поглед кон североисточниот дел на северозападниот дел на Пелагонија. Може да излезем? Може. Ево тој самен е чудесен поглед према овој дел на Пелагонија, отворен кон сите, и јас секогаш повторувам дека од овој чардак и од овие прозори од другата просторија, Блаже Конецки ги трпел сите своји мисли, сите своји идеи за да ги пишува сите прози, поезии, сеи, што се видело на ум. Меѓутоа, најголема помош во своите била неговата баба Дунавка, со која заедно го работеле, го плетле разбојот, каеле. Тој бил секогаш на пенџере застанат. Меѓутоа, ретко идел во Прилеп, од кога е во Скопје преместен, ретко идел во Прилеп, меѓутоа секогаш идел преку со воз. Тука и неговиот куфер специјално донесен. Доаѓал ли често тука? Да, Во селото Небрегово? Некој, значи имам информации од разни негови потомци. Некој вели дека идел поретко, некој дека идел почесто и е трпел својата инспирација. Песната Стерна, црква, сите се напишани, например, за овој дел, за овој крај од Пелагонија. Меѓутоа, секој извор на податоци е секогаш различен. Али знаеме сите дека бил премногу скромен и се однесувал и така кон секој човек, бил приступачен, бил премногу добар со еден збор. Еве другата просторија, во вториот кат, кај што спомнав разбојот, оригинален разбој во која неговата баба Дунавка ткаела, еве можете да видите се дали се ните оригинални дипли или не, меѓутоа сепак моите колеги од Завод и музеј, кога куќата е отворена во 2005 година, се потруделе да изгледа колку по-автентично сето тоа. Еве ги тие два прозорци заедно со чардакот кај што седел и некогаш си творел, си ја надел. Затоа концепцијата на овој спомен дом е така направена да долу се кажува тој традиционален начин на живот, а горе работата за своите потреби и во другата просторија ќе видите како е автентично пренесена комплетната соба во
од вод. Еве сега од тој етнолошки дел преминуваме во онај писателски дел или творечки дел или соба во која Блаже Конески е автентично донесена неговата работна просторија, работно биро, машината за куќа, мастилницата, подарок од не знам некој голем човек во тоа време кај што е добитник на многу награди, креветот и еве го тој карактеристичен и толку слушан куфер во кој слегувал на Слепче или на Богомила, на Браилово и така се идел овде. Разговорот со селаните или со мештаните му бил секогаш на прво место. Добрината ја црпел токму од кај нив. Витрините се тие со дела за и од Блаже Конески, со дела за Блаже Конески пишувани, неговите животен пат, така да и овие витрини некој од што е имал видено собата во Водно вели да, овие витрини само ги заклучуваше, никој не сме да чепка, само тој да зими книга која му е потребна. Оваа слика доловува како да навистина Блаже е тука, не гледа и внимава на сето тоа што го снимаме во овој момент тука. Блаже секогаш не гледа. Ова е една фотоснимка од подарок од Народна универзитетска библиотека од Климент Охридски од Скопје во неговата автентична големина. Ова е кај што држи предавање на некој од факултетите. Држи предавање и точно така. А долу во другата просторија имаме уште поавтентична слика во неговата природна големина кај што држи говор на говорница. Значи, степак тие се слики принајдени од библиотеката во Скопје и е подарок за овој спомен дом, нивни мал скромен подарок од Универзитетската библиотека во Скопје за овој спомен дом. И буквално овие слики го доловуваат тој настан за кој рековте дека и тој начин на неговото живење, дека како да не гледа и сака секогаш да се вклучи во разговор. Што мислите, што би ни кажал во овој момент Блаже во ваков став како што гледа кон нас? Па јас мислам дека единствено што ми го кажал, тоа што го пишувал секаде, чувајте го македонскиот јазик, зато се можат да ни го земат нашата татковина е голема. Послушајте македонци. И другата синтагма е вели чувајте го зборот како добро врзан коњ, зашто секоја луда глава може да го јава. Во долниот дел се наоѓа и главната просторија на овој спомен дом, каде се одржуваат сите настани и манифестации, соба која што зборува за големината, ликот и делото на Блаже Конески. Во овој дел ќе напоменеме дека главен иницијатор за возобновување на овој спомен дом е прилепчанецот Миле Спирковски, со потекло од Небрегово, кој што голем дел од својот живот посветува на овој музеј, а откако истиот е изграден, станува и кустус во него. Денес Спирковски е во пензија, но од преголема љубов кон Конески и неговото дело. Во својот дом тој има направено посебно катче посветено на овој наш великан. Ова што го прави Спирковски е навистина реткост и е чин достоен за вистинска почит. Со големи длабоки емоции ни раскажа како Конески успеал да ги надмине сите проблеми кои што му стоеле на патот, за да го кодифицира современиот македонски јазик и да ја состави нашата азбука и правопис. И значи, она што го видов, што го направил Конески за кодификацијата, а не полни 23 години, младо момче, не само што тој, значи е научник за македонскиот без преседан, Кирило-методијската традиција се тај преработил, Доми Сирков, него тој не знал што е тоа страв. Еве се тоа ќе го докажам и би требало да се струша сите шпекулации што се трубат околу нашиот јазик со декрет на Белград, не знам, Тито, Сталин и така натаму. Првата комисија е формира президиумот Таснум, познати филолози, со богато наставничко искуство, македонци, меѓутоа тука учествува еден лут непријател на Конески, Ѓорѓи Киселинов. Значи, вистинската вистина треба се каже, онака како што од зборниците, автентично и од сите документи и по војната, значи ми ги даде архиво на Македонија и архиво на Ману. И што се случува? Во ведното излагање,
Ѓорѓе Киселинов вика, ние не можеме ова работа, се повика. Конески се изнервирал, ама устана. Не е отворил, не приговорил. Кога дошло ред да се гласа, 10 души колку што биле члените за кодификација, значи работел под исклучително голем политички притисок. Ако речам често не, постојано ги менувала своите мислења. И што се случува? Еднаш да дојда руските филолози, два пати да не дојда, а зошто? Тогаш се викала ДФЈ и Македонија дел од своите суверени права и дала на Федерацијата и имало, знаеме како било, шо било. Ноќта е трудна, че ве стемни нема да ве раздени. Тоа Конески не бил наивен, а младо момче, младо слудост, неполни 23 години. И сега, третиот ден иди висок функционер на президиумот Настон, ова е вистинската вистина, а не лажната, и тој од позиција на сила, вие не може, докај ја работата, му кажале работиме, не можеме да ја сработиме. Не оди туку така, јазик државен. И правопис треба да се напиши на држава. Вие не можете ова да работа. Сработите, ја предлагам да доја руските филози. Што се случува јунаштвото на Конески? Главата е ставил исто како да рипнал од авион без подобран. Станал нервозно и собрал тефтерите под мишка и му рекол, значи ќе постапиме на начин кој ќе задоволи нашите северни соседи и на начин кој ќе задоволи нашите источни соседи. И напуштил демонстративно. Веднаш биле повикани тројцата повикано 20 највлијателни членови на президиум Настон, Ченто и Панко Брашно. Се расплускал одма во зградата кај што се заседавала комисијата за кодификација, а кодификација значи составување на збуката и пишување на правопис. Зошто бегаш му рекле? Прво рекол не сакам да седам во истиот ред со луѓе кој и го покажал Скопскиот български вестник со наслов Целокупна Българија. Зарем рекол бе Ѓорѓе Киселинов че составува збуката, кога во овој вестник рекол објави статија за българскиот карактер на македонските говори. Второ, ако рекол дојда руските филолози, ништо од македонскиот јазик или ќе се србизира или ќе се бугаризира. Овие го слушнале, огре ги ватили. Следното прашање било дали ти можеш ова работа да завршиш. Можам. Како? Со почитување на националната традиција, се што е напишано 19 почетокот 20 век. Овие биле авторитети без преседан, е растура правата комисија, назначиле втора на чие чело Конески. Составува збуката на 5 мај Народна влада на Федерална Македонија донесува решение се усвоива. На 7 јули, сам ден Иван ден, тогашниот министер на Министерството за народна просвета другаро Никола Минчев донесува решение, го усвоива првиот македонски правопис кој Конески над 95% го напишал Лавовскиот дел, а 5% Крум Тошев. И исто така Народната влада на Федерална Македонија го усвоива и правописот. Сега, веднаш, жестоки напади, првиот напис со кој, значи, азбуката и правописот е нападнат, го брани, значи, е брани азбуката, е брани кодификацијата Конески со книгата Македонски јазик и македонска литература. Сега, најбитното кај што треба да се слушат сите шпекулации. Будното око на Белград, да му елав на професор Спасов, ова рече со црни букви големи, испринтано ние на формат А3 во спомен домо куќата. Веднаш ги повикува тројцата членови на втората комисија која е направила кодификацијата. Гордост македонска, срце јуначки, Конески еден, Веселинка, Малинска, замислете, припадничка на понежен пол, срце машко имала, и Венко Маркоси. И почнале сега, зашто ова српска бука не изфрли? Конески, ако речам, одговарал како откочена пушка, сум изгледал. Како пушко му трали, а немал појма шо прашања. Наука зрачел, тука предни. Одговорил како што треба, научно. Зошто ова на српска буква? Зошто тврдиот вокал Р и да немам натаму? И на крајот, сепак и повеќањето од Белград биле изфрлени неколку српски букви и тврдиот вокал Р. Сега, што се случува? Кога требало, значи, да се избери народниот говор, кој требало да послужи како основа за македонскиот литературен јазик, Конески шо прави? Ги зема централните дијалекти, односно централното македонско наречје, или, не смеам да грешам, западно македонското наречје Кичево, потоа Велес, Богомила, Прилеп, Битола. И на овој начин никој друг во оваа држава освен Конески ставил крај на стихијата во развитокот на македонскиот јазик, односно задал решителен чекор кон унифицирањето на македонскиот јазик. И на тој начин кодификацијата е направил природна и трајна. Според Спирковски, без Конески, денес не би ја имало Македонија ваква каква што е. Без Конески не постои Македонија. Ова отворено го кажувам. Тој што направил, само ќе кажам сега следните зборови. Конески ги покажа особеностите кои македонски јазик како посебен го разликуваат од соседните и другите словенски јазици. Македонски јазик од Конески никогаш, апсолутно никогаш, сите зборници ги читав до еден и се копирано ми стои во мојата соба,
Тоа е сето средено и така цакум пакум народски кажано. Значи, никогаш не емитираше друг јазик, македонски јазик, конески, никогаш друг јазик и не се ни спротистави на некој трет јазик. Во светот, конески, македонски јазик го афирмираше, еве ја големината него, како рамноправен, општо признат и најмлад словенски јазик. Денеска дома, македонски јазик е од конески е јазик на администрацијата, културата и законот и што е најважно, општо народно е прифатен. Убаво кажал, јазикот е нашата најголема и најкомплетна татковина. Конески е стожерот околу кој се врти македонската државност. Значи, без конески, без неговото творештво, ништо од Македонија. Токму поради сето ова, Блаже Конески е прогласен за еден од најзначајните македонци во 20-тиот век. Во негова чест при осамостојувањето на Македонија дури е испечатена и пробна банкнота со неговиот лик, која што за жал не го виде светлото на денот. Но светлото кое што го запали Конески трае се до денес и тоа ќе биде водилка за воиднина на нашата држава и народ.